пати летото. Во Скопје летото наеднаш паќа, уште во средината на мај, и тогаш во вечерите најживо е по споредните улици. Луѓето се седнати пред вратите, помладите со канти прскаат за да не креваат прав во зилата, а од отворените прозорци плеснува миризба на јадење. Едно од таквите улици е и нашата Караорманска. И караниците во улицата летно време се послаби. Наситиме здодевно, како да ги фатила некоја мрза. Тешко им се отвараат устите. Како никогаш друг пат, тогаш и старите и децата се истомисленици, односно дека треба да се живее во мир и слога. Старите седнуваат покрај децата, се смеат на нивните досетки. А вие сте формирале детски кукен совет, а? Ги праша Јордан Касапот на собраните деца. Имаме, кусо му одговори неговиот колега, председателот на детскиот кукен совет Коле. Жими Бога, не е лошо тоа. Нишна со главата, Јордан Касапот и му намегна на Чичко Методија. Чичко Методија исто така ја мрдна главата. Вечерната свежина сите ги скокоткаше. И што работи тој ваш совет? Љубопитно праша Чичко Јордан. Исто што и вашиот, му одговори син му Конде. Ти да молчиш, не залетувај се пред постар. Му мосна со очите Чичко Јордан на своето конденце, како што си го викаше по обичај, па дури и тогаш кога му ги влечеше ушите како на магаре. Токму затоа го формиравме, стручно и строго, рече Коле. Бидејќи за си нешто и кога сме во право, вие постарите ни викате. Полека, не залетувајте се. Полека, полека, полека. Па ти затоа 2 години си во четврто деление, му се развика татко му Санде. Зарем и за таму ти викам полека, не залетувај се. Не, во право е Коле. Негово објаснување се прима, се поправи Чичко Јордан. Па можеме заеднички да работиме, предложи Чичко Методија. Можеме, но на рамноправна основа, се согласи Коле. Ете, ние вечерва се собравме да одржиме неколку испитувања од она што го учиме на училиште. Сега е крајот на годината. Може да падне некоја единица. Да слушаме и ние, рече мајка му на Раде, тетка Донка. Ете, се согласува и другарка му на нашиот милиционер. Ја погледа тетка Лена. Беше нагрната со службеното палто на Чичко Ангел, па личеше на генералка. Слушајте, ама да не ми се мешате, рече Раде. Ајде, Ѓоре, ти си најдобриот ученик и ти ке поставуваш прашања. Ѓоре се насмеа и му беше мило што му е искажано такво признание. Но и тажно, што не е мајка му тука. Таа сега кој знае каде чисти. Затоа скромно стана се подпред од зидот. Коле, зошто тече водата? Затоа што тече? Не можеше да се стрпи Јордан Касапот. Не баре мислејќи дека само така се одговара на поставеното прашање. Ама научно да кажеш зошто тече? Скромно и мирно рече Ѓоре. А водата знае ли дека тече научно? Праша тетка Донка. Ете, ако ја ставиш во бокал, не тече. Каде и е тогаш незината наука? Кажи. Не пречете ми. Размислувам зошто тече водата, се јави Коле, налактен и длабоко замислен. Е, несреќо моја, ако толку време губиш за размислување зошто тече водата, никогаш не ке стигнеш да размислуваш за други поважни работи. Советнички му се нафрли татко му Санде. Водата тече бидејќи незините делови не се цврсто поврзани и бидејќи на тој начин тече. Почна да се присетува Коле. И ова не учат сега на училиште? Зачудено праша тетка Донка. Е, јас, кога сум учела, вакви будалштини немало. Зошто тече водата? Добро, Коле, што представува воздухот? Пак праша Ѓоре. Па ти прашај некој друг, го зеде во одбрана својот син Чичко Санде. Ама јас сум слаб од запознавање на природата, затоа јас треба да одговарам, се брани Коле. Пак слаб, па ѓаволо да те земе, грне шутаре, до кога мислиш да бидеш слаб? Лани слаб, годинава слаб, а од мечка повеќе јадеш, си додаде во главата Чичко Санде. Не оди,
кусо с кастри коле. Море да оди. Нанервиран, викна Санте. Ке го тераш ако не оди, со чувство на стручност, процеди тетка Донка. Сето ова е воздух. Ништо. Ако не му фаќа главата, ништо. Мишка со главата Јордан Касапот. Ах, да, воздухот е составен од кислород, водород, азот. Се сети за прашањето коле и почна да одговара. Глупости, воздухот е ништо и немој вие да се правите некои големи знајачи. Разбирате? Привика Чичко Санте. Ќоре се врткаше наоколу од некоја преголема скромност, не сакаше да гледа во никого. Се плашеше да не помисла дека се прави важен. А зошто коле на дрвјата во есен им паѓаат лисијата? Боже, уште што не ке учат? Па тоа дрвјата нека се грижат, а не вие. Испаѓа дека вие учите и за сите дрвја. Се крсти мајка му на кола, па додава. Од студ им паѓаат. Тоа е просто, ама кажи ми ти научно, зошто паѓаат? И се обрати кола на својата мајка. Таа стана и падна незгодно што не знае да одговори, па тргна да си оди велејки. Немам време јас. Ете вие Донка, нека ви објасни таа. А никако, ни јас немам време, рече тетка Донка, исто така одејки. Се сврте потоа кон децата, па рече. Јордан може би има време, тој нека ви објасни. Ах бре, имам зимање време, ама не знам научно зошто им паѓаат. А им паѓаат? Нема што, на есен им паѓаат. А можеш и да им ги скинеш, рече Чичко Јордан, ама гледа дека е далеко од научниот одговор. Децата се смеат. Ете и коле се смее, иако ни тој не знае зошто им паѓаат лисијата на дрвјата. А Чичко Санде, брза незабележено да се изгуби за да се спаси и тој да одговара, па бумот си вели. Овој мојон, секако и годинава ќе падне, што не знае ни лисијата зошто паѓаат. Што би правил тој да го прашаат зошто паѓаат звездите, например? А, знам, таа тиква знае зошто паѓаат зрелите круши. И додека размислуваше за паѓањето, Чичко Санде на вистина падна. Се сопна на нешто. Потоа, налутено, се сврте кон децата и викна. Ајде сега и вие да ми докажете научно зошто паднав? Децата се смеат, се фаќаат за појасите. Научно да ми докажете? Вика кон нив Чичко Санте. Си изгубил рамнотежа? Одвај чујно, рече Ѓоре. Тоа на татко ти да му го кажеш, викна налутено Чичко Санте. Но наеднаш се сети на детето, му падна мака што го рече тоа, па ја наведна на главата и смагли. Веднаш по него се изгуби и Чичко Јордан. Децата останаа замолчани. Неми. Во сето нивно убаво расположение, се забодија зборовите на Чичко Санде, се сетија за приказната што им ја раскажа Ѓоре за својот татко. Сите во своите мисли, татковци, им сакаа да бидат како неговиот татко. Посебно тоа го сакаше Раде, бидејќи знаеше дека неговиот татко Пандо не е в затвор, бидејќи бил добар, туку оти е крадец и тоа не излечи. Вечерва дома Јаски му каже. Прв се јави коле, при мајки ја врз себе, на вредата што ја каже татко му за неговиот другар Ѓоре. Ке види тој, ке му го направам креветот да му падне. Некои деца се поднасмевнаа. Не рече ништо лошо, тивко процеди Ѓоре. Чичко Санте е добар човек. Не е добар што мава со парче од автомобилска гума. Строго и обвинувачки писна коле. И сите почнаа да ги кажуваат маните на своите татковци. Ѓоре молчеше. И тој би кажал некоја мана на својот татко, тој со толку голема радост би раскажал дека некогаш го натепал, го истргал за уши, но како да каже, тој не го знае, не го видал. Утре е пак недела. Пред секој неделен ден, лошите работи треба да се заборават.